Господин, извршивте кривично дело, ќе ве молам да се предадете да не ги употребува моите бетменски способности. Бебе, мисер. Ацо, ти ли си? Не, ацо. Ацо, знам дека си ти, само ти ме викаш мисер. Па како да те викам кога си мисер? Ацо, само што те пуштиат затвор, одма го кршиш законот. Не ме пуштиат, туку избегав. Ацо, зашто го правиш ова? Ја и ти не правиме муавет. Чекај, како не правиме муавет? Ацо, одговори ми, твојот одговор многу би ми значил. Добро, ацо, ај фрли го пиштолот, идеш назад у затвор. Бебе, мисер. Ај вака, дај ми пол од парите што си ги украл и ќе те пуштам. Ќор динар нема ти да. Ацо, тешки времења се. Затоа крадам. Ацо, месецов не ми пуштија плата, правам годишнина со жена ми. Знаеш што да ја кажеш на жена ти? Што? Дека си мисер. Нема дозволам веќе вака збори за мене. Па ја и ти не збориме. Сети се на старите добри времења. На кој? Која ми скодаш у полиција? Ацо, ја не сум кодаш. Ја не реков дека си кодаш, туку дека си мисер. Ја не сум мисер. Па ни ја не сум ацо.